Народните носи во брсјачката етничка целина, изворено богати и разноврсни, представуваат драгоцено културно наследство и импресивно народно-уметничко творештво. Тие народни носи, како најбројни и најизразити примероци од народното творештво, ги откриваат сочуваните стари традиции, но во исто време ни го илустрират врвниот домен, отворешкиот дух на македонскиот народ, односно македонската жена, творец и создавач на народната носија. Јужниот дел на пределот Дримкол, означен како Охридско-Струшки Дримкол, сосема се разликува по етничките особини на населението од неговиот северен дел, Тебарски Дримкол, и како највпечатлива е разликата во народната носија. Во народната носија на жените од Охридско-Струшкиот Дримкол, карактеристични се повеќе бели клашнени облеки, диференцирани по возраст и намена. Клашеник со украси од чоја за невести. Џубе со црвени и бели оптоки за повозрастни жени. Ресачка со волнени рески од натрешната страна за зимскиот период. Овие клашнени облеки се носат преку долгата платнена кошула, украсена со волнен или по старите со копринен вез, со ситна и префинета релефна орнаментика. А се опашуваат со многу долг црн плетен волнен појас и врз него ткаена декоративна препашка, џуница. И пругасто шарена скутница бовча, со богати поткити од волнени и чојани реснати украси. Во носијата на невестите од овој регион, во минатото била карактеристична везена невестинска покривка за глава, наречена сокај, масовно употребувана до крајот на 19. век. Сокајот како еден од најдекоративните елементи од женската носија, со врвни естетски вредности, изразени преку везбената орнаментика, укажува на дамнешни културно-историски врски и може да се поврзе со некои истоветни делови во носиите на народите од Поволожјето. По својата форма на високо издигната ќулавка, дава можности за предпоставка за врската со далечни траги од некогашните еднороги шапки, кои подсетуваат на старите фригиски капи. Невестинска покривка за глава е и марама од бело платно, украсена со разнобојни геометриски мотиви и густи волнени реснати поткити. Нозете се волнени плетени ситно орнаментирани чорапи и кожни чевли. Во носијата од овој регион застапен е и разновиден накид, во кој метелот е дополнет со корални украси. За одбележување е дека женската носија во овој предел се уште се одржува, главно ограничена на одредени обредни и свечени функции, но со знатно изменета и редуцирана содржина. Изоставени везбени украси, некои клашнени облеки, како изменет начин на украсување. Во петте села од планинскиот предел Малесија, женската носија обилува со бројни облеки,
украсени на поинаков начин од соседните предели. Облеките од невестинската носија наречени големи, како и тие за првиот ден по свадбата, кога невестата првпат оди на вода, означени како помали, се најукрасените и најдекоративните кошула, голема, срамачка, везена на ракавите. Елек, антерија, украсен со седевки, клашеник со срмени украси и џубе со гајтани. Сите овие облеки поврзани во една стилска целина ја оформуваат носијата од пределот Малесија со посебни етнички карактеристики и естетски белези. Посебно за одбележување е облеката бело џубе, каде доминира белата боја, како во клашнениот материјал од кој е направена, така и во гајтаните со кои е украсена. Оваа белина на облеката џубе има намена на траурен белег, а во носијата од изолираниот планински предел Малесија се јавува како остаток од сочувана трага на старословенскиот обичај, кога жалоста се одбележувала со носење бела боја. Во селата по брегот на Преспанското езеро, означен во народот како предел Преспа, се носат две различни носии, секоја од нив со поинакви стилски и естетски карактеристики. Носијата од Горна Преспа, кон која со незнатни разлики се приклучува и народното облекување од градот Ресен, и носијата од Долна Преспа. Во Горна Преспа женската носија се состои од кошула од тенко платно, украсена со вкусно извезени мотиви на ракавите, од волнени или свилени разнобојни конци, врз која се облекува џупа од пругасто шарен материјал. Скутината предсемник се опашува под половината, каде што се наоѓа многупати обвиен црн долг плетен волнен појас. И шегун од бела клашна со куси ракави, украсени со волнени поткити и гајтани. Карактеристика на невестинството е горната облека џубе од црна чоја со раскошни кружни украси од црма или црвени гајтани, често поставени со кожа. Вака складно компонираната носија од Горна Преспа делува елегантно со впечатливоста на украсувањето на поделните облики кои ја оформуваат целокупната носија. Народната носија во Долна Преспа е веќе сосема изобичаена. Од некои сочувани примероци дознаваме дека некогашните облеки, односно оние што биле во употреба до крајот на 19. век, биле со богато извезени мотиви во светло-црвена албоја, и тоа ракавите на кошулите. Клашнените облеки шегуни, декоративните ткаени скутини наречени чултар со богати реснати украси од чоја, како и шарени плетени чорапи во светло-црвена боја. Но наместо оваа декоративна носија во која доминирале извезени и вткаени мотиви во светли и живи бои, под влијание на комитските акции на предилинденскиот период, а особено повостанието 1903 година, почнува како израз на жалост за неуспешниот обид за ослободување да се носат облеки главно во црна боја. Тие носи и во кои сите други делови од носијата, освен кошулата, се приготвени и украсени со материјали во црна боја, брзо се прошируваат и во другите соседни региони. Прилепско поле, Битолско поле, Горни Битолски села, Леринско поле. Во селата јужно од Битола, наречени како Горни села, народната носија означена како горноселски руфет, има своји посебни стилски декоративни одлики.
Облеките од постарата женска носија што била во употреба до крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, биле богато украсени со извезени, вткаени и аплицирани мотиви во светло-црвена ал боја, пошто и целокупната носија се означувала алска. Кошулата со богати густо извезени мотиви на ракавите и долу на полите. Клашнената облека шајак со светло-црвени украси. Ткаената скутина прегач ја оформуваат носијата од овој предел во една складна целина. Зимска облека е ресулка од црна клашна, украсена со црвени гајтани и рески од натрешната страна. Невестинството се одбележувало со декоративната клашнена облека с горница, ткаените крпи, шамиите со нанизи од пари и метални украси. Голема била квадратна марама, наречена даркма, со извезен украс. Гуган во едното ќоше е покривка за глава. Жалоста, жените во овие села ја искажуваат со носење даркма, која како траурен белек има извезен бел гуган со бели поткити. Но од почетокот на 20-тиот век, особено од предилинденскиот период и потоа, оваа алска носија се заменува со облеки во кои преовладува црната боја, како во извезените и вткаените украси, така и во материјалот од кој се изработени горните облеки, како израз на жалење за неуспешниот исход на востанието. Црни облеки, како и кошули украсени со црн вес, веројатно прво се јавиле во село Буково, зашто под името Буковски се означуваат и по соседните региони, каде се прошириле и биле носени Леринско поле, Прилепско поле, Горна Преспа, Долна Преспа. Народната носија во Прилепско, Битолско поле, голем рамничарски предел во средниот дел на Брсјачката етничка област, по стилското единство во кроевите и украсувањето на основните делови, позната е по тоа што во минатото била една од најдекоративните, но во исто време и најтешките носии што ги носеле жените во Македонија. Долгите платнени туниковидни кошули украсени се со густо извезени мотиви во разни бои, меѓу кои доминира црвената во сите нијанси. Богатството и разновидноста на извезените мотиви, нивната складност и прецизност, ги карактеризираат везбените украси како едни од најубавите и најдекоративните во Македонија. Платнената летна саја и зимскиот волнен бел клашеник, украсени со извезени мотиви, срма и монистра. Тка
стајната волнена ситно орнаментирана скутина, опрегач, усогласени по боја, начин на украсување и орнаментика, чинат една целина компонирана во едно стилско единство. Зимска облека е валанка од дебела црна клашна, украсена со карактеристични украси од гајтани, ширити и монистра. Волнени плетени вкусно шарени чорапи и калци, волнени чорапи без стапало, со опинци го оформуваат обувањето на носете. Најдекоративна и највпечатлива е невестинската носија со посебно украсената невестинска скутина чултар. Извезената покривка за глава обрус со ткаени украсени краишта и рески. И специјалната многу богато извезена покривка за глава сокај. Во нивното обликување импресионира богатиот народен вез во карактеристична гобленска техника, со изобилно богатство на форми и доминантна црвена боја. И народниот накит, масивен, разновиден и многуброен, ја дополнува целокупната композиција на носијата, придавајќи и посебна декоративност. Во селата од изолираниот планински предел Мариово, машката носија, компонирана со бројни бели клашнени облеки, ги има сите карактеристики на изразито планинско-сточарска носија. Под кошулата од бело-дебело домашно ткаено платно се носи аба, а врзнеа џамадан од клашна. На нозете се бели клашнени дзиври, ногавици од бела клашна кои се придржуваат за појасот со волнени врвци, бели, ажурно плетени чорапи со подвески, тесни појавчиња за придржување на чорапите под колена и пинци од говецка кожа. Се опашуваат со волнен ткаен појас кемер, врз кој се носи ремен од кожа. Женската носија во пределот Мариово по своето стилско и ликовно обликување, по складното единство на украсувањето, по изобилството на црвени волнени рески, како и низата извезени орнаменти со геометриски и стилизирани вегетабилни мотиви, се вбројува во најубавите, но и најтешките носији во Македонија и представува врвен домет на народното уметничко творештво и на народниот творечки дух. Во Старо Мариово, кое се издвојува од Мало Мариово со некои незнатни разлики во етничките особини, народната носија, руфетот, е помариовски. Во селата од Мало Мариово, во народното облекување се чувствува влијанието на соседниот предел, Прилепско поле. Врз белата платнена кошула, богато украсена со густо извезени мотиви во техниките писано, лозено и грабено, се носи сагија, саја, од бело платно или клашна, украсена со вези богати поткити од рески, кис, од тенки предени црвени волнени конци.
Околу половината се опашуваат со долг црн плетен појас и ткаена волнена скутина, прегач, вута, украсени со ситни мотиви и поткитени со густи волнени рески. Девојките во Мариово главата ја покриваат со бел тулбен, украсен по мариовски. А омажените жени врз тулбенот носат обрус од бело платно со извесени ткаени мотиви и густи рески на двата краја. Облеките гуна, горница, од клашна, украсени по мариовски со волнени оптоки и гајтани, ја оформуваат женската носија за во празници. Најмногу е украсено рувото венчаничко, во кое освен посебно изобилните извезени и вткаени мотиви, се застапени специјални облеки и детали како знак на невестинството. Тоа е бела гуна, горница, везени ракавчиња, голем коцел, а на главата многу цвеќе, украсот нетоп и обрус преку лицето. Народните носии во планинските предели железник, кичевија и порече, и покрај забележливите разлики во обликувањето и украсувањето на поделните делови од носијата, која во минатото било уште поизразито, имаат повеќе заеднички одлики. Во селата од пределите железник, кичевија и порече, врз долгата платнена туниковидна кошула, украсена со густо извезени мотиви во светло црвена и жолта боја, се облекува клашеник од бела клашна, безракавен куз до колковите, обилно украсен со срмени гајтани, извезени травци околу аплицираните насечки од црвена чоја. Околу половината се опашуваат со црн плетен волнен појас. И скутник со прави шарки, кој во колористична смисла чини единство со извезените украси на кошулата и на другите облеки. Покривка за главата е тулбен од бело тенко платно со поткити од монистра. Црна клашна со украси од гајтани и бикме е празнична облека за млади жени. Облеките за невестинската носија наречени големи, гувеалски, се најубавите и најмногу украсените. Специјална невестинска покривка за глава во пределот порече е богато извезениот убрус со поткити од морски школки и рески, кој како врвно остварување во везбената уметност зазема прво место во креативните остварувања на македонската жена во народното уметничко творештво. Употребувани до крајот на 19. век, овие уброси, освен украсната, во верувањата на народот, имале и апотропејска улога.
Во машката носија во овие три соседни предели се забележуваат доста истоветности. Главно таа како сточарско-планинска носија е сета од дебели, волнени, бели, клашнени облеки. Бечви и джамадан, опашани со широк ткаен појас, кои се облекуваат врз платнената кошула која има украси од везна градите. Во празничниот состав на носијата се носи фермеле од темно-модра клашна или чоја, и долама од бела клашна долга до колена со украсни црни гајтани. На главата се носи црна плитка капа наречена кече. Во машката носија во пределот порече посебно карактеристичен дел е ресачко копаре од дебела црна валана волнено козиена ткаенина со голема јака и украсни рески, од која може да се направи јакулка за заштита на главата. Специјална овчарска облека е гуна од дебела волнено козинена ткаенина, украсена со бели гајтани, која како наметка на овчарот во планина му служи како одлична заштита од студ и влага. Изворедново богатство на разновидни облеки и раскошни народни носии, употребувани во крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, што ви ги прикажавме во емисијава, се само мал дел од богатата ризница на традиционалното народно уметничко творештво, што низ вековите го создавал македонскиот народ.